На денешен ден, 29 мај. 1453 година, по долга опсада, турската војска го зазеде Константинопол, престолнина на некогаш моќната Византија. Некои историчари овој датум го сметаат како крај на Средниот век, оттогаш па до крајот на Првата светска војна, поточно до 1923 година. Константинопол беше престолнина на Турција, кај Македонците вообичаен е називот Цариград. Во 1930 година го доби денешниот турски назив Истанбул. 1860 година, роден е Исак Албанис, шпански композитор и пианист. Композициите му се инспирирани главно од шпанскиот фолклор. Најпознат му е циклусот за клавир Иберија. Умре на 18 мај 1909 година. 1874 година, роден е Гилберт Кит Честертон, англиски поет, раскажувач, есеист и новинар. Умре во Лондон во 1936 година. 1879 година, во Охрид е роден Коста Абрашевиќ, пролетарски поет. Се школуваше во Охрид. По преселувањето на неговото семејство во Шабац, го продолжи образованието и мошне млад почна да пишува песни. Во 1903 година, посмртно е објавена неговата збирка песни. Пишуваше на српско-хрватски јазик и е еден од најзначајните поети македонци кои говореле на други јазици. Умре во Шабац на 20 јануари 1898 година. 1903 година, на планината Голак под врвот Чавките, Делчевско, во борба против турската војска загина Максим Ненов, дебарски војвода. Тука загина и војводата Димитар Стефанов од селото Јабланица, Струшко, со уште други 40 соборци. Максим Нунев е роден во село Тресонче. 1917 година, во Бруклин, предградие на Бостон, роден е Џон Кенеди, претседател на САД. По Втората светска војна служеше во морнарицата на Пацификот, а по војната беше новинар. Во 1947 година е избран во Конгресот, а во 1952 година стана сенатор. За претседател на САД е избран во 1960 година, а инаугуриран е на 20 јануари 1961 година. Беше најмлад претседател во историјата на САД на 22 ноември 1963 година во Далас, во државата Тексас. Врз него беше извршен атентат. 1923 година, во Сплит е родена Олга Спиридоновиќ, една од најпознатите театарски и филмски актерки во поранешна Југославија. За улогата во Мис Стоун во истоимениот македонски филм и е доделена Златна арена на Пулскиот фестивал. Умре во Белград на 15 мај 1994 година. 1927 година, во Битола е роден Димитрие Османли, македонски филмски, театарски и телевизиски режисер. Во март 1952 година, Османли стана првиот македонски дипломиран режисер, а со реализација на филмот Мирно лето стана и првиот македонски режисер на игран филм, а воедно и автор на првата македонска ТВ драма Домот на мојот татко и на првиот ТВ филм Враќање во рајот. Османли беше прв декан на Факултетот за драмски уметности во Скопје и редовен професор. Умре во Скопје на 13 март 2006 година. 1942 година умре американскиот филмски и театарски актер Џон Баримор, познат по улогите на љубовник во времето на немиот филм. Глумеше во филмовите Ромео и Јулија, Доктор Џекил и Мистер Хајд, Марија Антоанета. 1982 година, во Париз умре Роми Шнајдер, австриска филмска артистка. Сними повеќе од 50 филмови, најмногу во Франција и во Италија. Најпознати и се улогите во филмовите Сиси, Кардинал, Победници, Убиството на Троцки и Директна смрт. Родена е во Виена во 1938 година. 1990 година, за прв претседател на Русија е избран Борис Елцин.